Во соработка со Шаховскиот клуб од Кочани, денеска во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ се одржа турнир во шах на кој се натпреваруваа средношколци од ово училиште. Турнирот се одржа на иницијатива на претседателот на младинската организација „Авангарда“ со цел учениците љубители на овој спорт да се стекнат со знаење од областа на шахот. Младинската организација „Авангарда“ при Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ од Кочани денеска за прв пат организира натпревар во шах, и тоа во соработка со Шаховскиот клуб Кочани. Со ово им се даде можност на сите талентирани ученици од нашето училиште од прва до четврта година да се покажат во најдобро светло и да се изборат за првото место. Воедно преку овој проект си подадовме рака и за понатамошна соработка со Шаховскиот клуб и се надеваме дека во иднина ќе имаме уште многу заеднички проекти. Инаку, иницијатор за овој натпревар е другиот претседател на младинската, Иван Стоилов, а во организациискиот дел се погрижи Христијан Мишковски, ученик од прва година, исто така и член на „Авангарда“. Претседателот на Шаховскиот клуб Кочани задоволен од соработката со средното училиште и изјави дека Шаховскиот клуб е отворен и дека сите млади љубители може да дојдат во просториите на клубот, каде ќе се стекнат со повеќе знаење во шахот. Јас сум многу задоволен што денес во Електромашинскиот центар се одржува овој турнир на кој настапуваат 12 учесника и мислам дека тоа ќе биде поттик за понатаму. Им објаснив на децата дека тие што се заинтересирани може да доаѓаат во Шаховскиот клуб да им покажеме нешто повеќе. И мислам дека ова е многу убава работа и треба да се погрижиме. Јас одам и по другите училишта, секаде да се одржуваат вакви турнири и овој турнир е за секоја пофалба. На крајот на турнирот на победниците им беа доделени благодарници и плакета која ќе биде изработена на една од машините во ово училиште. Ваквата соработка со Шаховскиот клуб ќе продолжи и во иднина.